Главната идеја беше да се прикаже државноста, која што е резултат на еден од најсветлите периоди во македонската национална историја, бидејќи слободата, државноста и рамноправноста и денес се највозвишени атрибути на човештвото, а ние ги практикуваме благодарение и на сето она што се случи во НОП. НОП не е никаква случајност, тој беше еден континуитет во таа национална ослободителна борба, но најголемите придобивки на нашата државност во институционална смисла, во културолошка, национална, всушност се темелат на првото заседание на АСНОМ. Тоа значи дека во идејниот концепт одлучивме да ги представиме сите оние клучни настани, да сублимирам, кои што сепак ќе бидат во кохерентност со останатиот дел од постојаната поставка, но и ќе не поттикнуваат да размислуваме и за дел од значајните историски настани кои што не се минато, туку ние денес ги живееме и ги практикуваме.